28-годишниот битолченец Роберт Трампевски, кој е лице со телесен инвалидитет, не дозволи болеста како замка во животот да го спречи да напредува. Подпирајќи се врз упорноста, по 11-годишната голгота врзан за инвалидската количка прооде по неколкуте хирушки зафати од кои не се откажа. Откако застана на нозе, го избра бодибилдингот како хобино и можност да ја одржува кондицијата. Имаше желба бодибилдингот да му биде еден вид професија со која на останатите телесни инвалиди ќе им го лесни животот, поотвори клуб за вежбање за оваа категорија на луѓе. Обично на теко на денот вежбам, тренирам, се со луѓе се дружам, со овие што се тенесни инвалиди идат се вежбат, имаме посебна вежбална за такви лица, а иначе има преку 50 инвалиди што се во битола, кој како може иде. Мислам и да се дружат се, сега салата се мислам се прави натре, кој ќе се допре и ќе замиме нови машини. Планирам нови машини сега да се допре, иначе мислам да се земат. Добрите самовили кои помогнале во исполнувањето на сонот на Роберт се првите луѓе во општината кои му го овозможиле просторот во местната зедница Стефче Патако и помошта околу машините, но и донации му овозможиле. Се тие донации, аз не ги тошам за мене, току да речем ќе ги потрошам за потреба, да речем на телесните инвалиди што му трават, или за телетана. И тие пари, например, кој ќе дојди утре ми речи, ава, колко имам потрошено што се разбира, ти си има тука фискални. Ава, ти фискални, ава, ти документите, за утре ние пак да можеме да добиеме повторно, да речем, не само за мене. Роберт, покрај овозможувајќи им на телесните инвалиди да се рекреираат или да закрепнуваат вежбајќи во теретаната, тој се избори за нивното законско право, бесплатниот автобуски превоз. Се дадоја, се возат бесплатно телесните инвалиди и тоа е со закон дајсено, значи да се возат. Ова му е за цела година, сега, па за другата година може ќе се дадат други. А тоа обавезно ќе се дадат, мислам други кати за другата година, јас сум преблагодарен. Радосен бил Роберт зашто во Битола автопревозниците донесоа нов вид на автобуси за кои тој неколку пати ни раскажуваше за искуствата кои ги видел во странство при посета на неговата сестра. Среќен е што и кај нас сега има автобуси со специализирана хидраулика кои на лицата во количка им овозможуваат полесен пристап до користењето на бесплатните релации со градски превоз.